Спортско радио 90,3 следите серијал емисии со гостување на доктор Небојша Настов, травматолог. Темата е секако повредите и спортистите. Во на прва емисија започнавме со околу заштитата на спортистите и од повредите. Потоа дојдовме до програмата на МОК и ФФМ. Во тој правец па меѓународното искуство што ги има доктор Настов, и сега во четвртиот дел или четвртата емисија малку ќе проговориме како идеја евентуално или тема што верувам дека може да се разработи, докторе, а тоа е да се направи една програма за заштита на спортистите од повреди. Јас колку што знам, вие може ќе ме коригирате, ние немаме такво нешто на ниво на државата. Ниту во федерациите, ниту под капата на МОК, па и Агенцијата за млади и спорт. Предпоставувам, мислите на некоја национална стратегија за превенција на повреди? Така убаво го дефиниравте. Ако добро сватив. Видете, секако дека е возможно да се изработи таква работа. Прашањето е сега, тука треба да се искоординираат многу инстанции кои што треба да влезат во формирање на таа. Заради тоа што знаете, МОК е некоја организација која што ги покрива федерациите, да речеме, која што е као капа на сите тие федерации, но мислам дека, може би грешам, не сум правник, не знам, но мислам дека нема ингеренции да наметне некакви ставови на било која од федерациите, заради тоа што федерациите се членки на МОК и они генерално и управуваат фактички со МОК, со изборите, со сите тие работи. Во секој случај е корисна идеја, јас не знам од кого би требала да потекне таа идеја, но во секој за тоа реков, во секој случај е корисно, значи да се наметне една идеја за да се направи таква, дали ќе се вика национална стратегија, дали ќе се вика план, дали ќе се вика размислување, тоа не е важно како ќе се вика, битно е да се направи нешто за да се превенираат повредите, посебно во помладите категории, заради тоа што генерално сите спортови црпат играчи од генерално домашни играчи. Лесно е да се купи играч, но тие не се наши играчи, не може да настапуваат за репрезентациите разни и сето тоа. Идејата е дека да, би требало секако таква стратегија или план или не знам што, како да го крстиме, да се формира и најверојатно тука би требале да се вклопат неколку институции, да не речам многу повеќе институции. Значи дали тоа ќе биде Македонскиот олимписки комитет, дали ќе биде Агенцијата за млади и спорт, дали ќе биде од спортска страна и федерациите како членови. Во секој случај тука треба и дел од струката да се вклопи. Значи делот од струката секако тоа треба да биде Институтот за физиологија, да речеме, кој што треба да ги изврши тие мерења. Мислам сега во моментов ја размислувам оваа идеја и ми се враќа една студија која што е направена во Маđarска, во Унгарија, пардон. Значи студија која што е направена во Академијата на ГЕР. Значи каде што тоа е ракометна академија на ГЕР, значи која што вклопува девојчиња од 7 годишна возраст, мислам, до првиот тим на ГЕР кој што се професионално се занимаваат. Направена е студија на преку 1500 спортистки, бидејќи тоа е женска академија, значи 1500 спортистки, која што траела некаде 3 години, каде што се правени антрополошки мерења на сите што тренирале таму, значи вклопено е се, психолошки тестирања, правени се тестови на издржливост, значи се што може да се замисли од тие испитувања, значи се правени и после 3 години они излегуваат со одредена проценка и ова беше презентирано на нивниот годишен конгрес на спортската травматологија и артроскопија, значи во Маđarска пред 3 години 4. Значи они излегуваат со проценка дека 70% од девојчињата кои што тренираат ќе доживеат одредена повреда во следните 2 години. Значи тоа е проценката на таа студија. Интересно беше што на крајот они така и заврши презентацијата. Во приватни разговори со оние кои што ја воделе таа студија, испадна дека сгрешиле, значи не биле 70%, него биле 80% од тие што се повредиле. Што значи дека треба
најверојатно треба во државата се направи некој сериозен пристап, заради тоа што па и не секое дете е за секој спорт. Значи треба да се направи некаква проценка кое дете според физичката конституција, според менталниот склоп, според сите тие работи за кој спорт е. Јас знам дека тоа функционира во западниот свет, дека имаме условно кажано профилирање на спортистите. Сега тоа профилирање не е ако бил атлетичар да го правиме кошаркар, ама генерално ако е атлетичар, со тие мерења они можат да установат, сигурно тоа не е 100% точно, ама да го наведат дека можеби треба да биде, место да биде спринтер, треба да биде долго прогаш или средно прогаш или така. Значи сакам да кажам дека постојат такви тенденции во светот и сега до толку можеби и не би требало да одиме, ама од друга страна би требало да направиме за секоја возрастна категорија, за секој посебен спорт, како би требало да се работи на таа превенција на повредите. И секако ви реков, покрај овие што се кровни институции као МОК, као Агенција за млади и спорт, федерациите исто така, треба секако да се вклучи и самата струка, значи тоа да биде институт за физиологија, институт за физикална медицина, не знам, разни ортопеди, педиатри и сето тоа, психолози и се тоа, значи за да може да се направи таа некоја стратегија или како и да се вика за превенција на повреди. Да, затоа што имаме нели различни такви стратегии или плани програма за работа во спортот, погледнато и преку клубовите и федерациите. Затоа и малку како идеја само ја направив. Најверојатно би било многу сложено тоа да се изработи за сите спортови, што значи дека би требало федерациите, мислам дека е попаметно федерациите секоја за себе со спецификите за својот спорт и со оние возрастни категории со кои што они работат да си ги изработат тие стратегии за превенција. Во стратегијата до сега никој не побарал, сега не можам да кажам дека нема да биде. Она што е многу битно е дека треба да се размислува на екипираноста на сите клубовите како основа на спортовите. Значи генерално можам да кажам слободно дека многу малку клубови, да не речам у проценти, ајде 10 до 15%, освен во фудбалот каде што е пропишано од ФФМ дека мора да има клубски доктор, мора да има физиотерапевт. Мислам дека во останатите, не знам во Кошаркарската федерација дали е така пропишано, ама генерално во ракометот мислам дека клубовите функционираат без доктори, значи функционираат со некои физиотерапевти и сето тоа. До таму оди легислативата, да речеме конкретно во Унгарија, бидејќи и соработувам потесно малце со Унгарија и со нивниот председател на здравствената комисија на нивниот олимписки комитет. Значи во Унгарија е пропишано со закон дека не може да постои спортско друштво. Значи под спортско друштво не подразбира само клуб, значи било кое спортско друштво, па макар и теретана да биде, па макар да биде во кое што нема лекар. До таму е отидено. Сега, кај нас, не знам. Да, ке мора секако да се на некој начин канализира сето тоа околу спортистите за да се спречат повредите кај нив. Тука секако ставаме и од системот на, односно процесот на хранење, како е здравјето, како се одржува процесот на физичка активност. И споменавте и теретаните. Читав некои анализи дека теретаните може да влијат и многу негативно на одредени спортисти. Се слагам, значи посебно правиме муабет сега за млади категории на спортисти. За младите, зборувам за младите. За млади категории на спортисти, значи за тоа, значи сега не само за спортисти, него генерално и за младата популација, значи јас знам дека сега е таа ера, значи каде што е битно да бидеш добро развиен, да бидеш добро граден и сите тие работи, сето тоа е во ред, но секако мора да има некаква контрола кој е тој кој што одредува кој што ќе работи во таа теретана. Јас не викам дека тоа треба да биде лекар, него најверојатно треба да биде некој лиценциран тренер. Значи се знае до која возраст може да се работи или од која возраст може да се работи со тегови и со оптеретувања, до која возраст се работи со сопствена тежина или евентуално со ластици. Така да генерално може да настанат многу и развојни пореметувања, посебно кај помладите, сакајќи да постигнат побрз успех во нивниот спорт во кој што се одредиле, они сите трчат
трчаат во тие теретани, сите таму вежбаат и што треба и што не треба, и мислам, си земам за право да се оградам дека таму каде што има е сосема окей, нели, ама генерално да секој ќоше веќе никнуваат и мислам дека треба некаква контрола од тоа кој вежба, како вежба, што вежба, каква суплементација се дава на тие луѓе, значи тоа е исто така многу битно затоа што под капата на витамини, аминокиселини, може мислам проблемот не е дека тоа се прави свесно или намерно, него несвесно заради тоа што и тоа е главниот проблем и во антидопингот во светот. Значи на кутивчето ви пишува дека тоа се аминокиселини, ама тие аминокиселини се произведуваат на иста лента заедно со некој кортикостероиден препарат во кој што они се запрљани и го добивате кортикостероидот и после не можете вие да објасните на ВАДА или на било која антидопинг агенција дека вие случајно сте се возмани ќе ве суспендираат, па после тоа ќе се докажувате вие. Сакам да кажам дека генерално треба да се внимава во односи на суплементацијата, особено на таа суплементација која што во суштина толку многу се обрнува внимание кај нас, а еден голем човек од оваа работа, значи од оваа струка рекол спортист со суплементација и спортист без суплементација правиме увет со подеднакво ниво на тренинзи, разликата е исто како на 100 метри трчање 0,01. Таа е разликата на што прима суплементација и не. Епа ако вреди да се ризикува здравје и живот за 0,001, тогаш Да, интересен податок е дека практично е исто само предиспозициите на телото. Значи тоа е тренингот е тоа што е, значи правиме мобет за суплементацијата, значи здравата исхрана е сосема нешто друго. Значи тоа е сосема нешто друго и правилната исхрана. Ама оние прашкови, оние капсули, оние ампули што се пијат и сите тие работи, верувајте ми дека не постои таква разлика која што некој стварно би ја осетил. Имаше интересен момент што пие Џоковиќ на клупата, што добиваат фудбалерите во оние кесички на мини паузи или додека трае. Видете, за кесичките знам што добиваат фудбалерите, што пие Џоковиќ не знам, ама генерално тоа се раствори на шекер кој што во моментот ако се работи за умор може да му дадат само дополнителен импулс на спортистот, ама не е тоа никакво чудо, не е тоа никаква хемија, значи тоа е шекер, сега шекерот паметно е да има малце вкус за да може полесно да го проголтате, посебно кога сте истрчале 7-8 километри на терен, иначе нема некаква филозофија, нема никаква тајна од тоа. Да. Докторе, околу повредите, полека бидејќи го завршуваме овој серијал, 4 гостувања имавте во студиото на Спортско радио 90,4 различни теми. Започнавме заштита на спортисти од повреди, потоа бевме со вашите ангажмани во Македонскиот олимписки комитет и во фудбалската репрезентација, па проговоривте и за меѓународните искуства што ги имавте како дел од активностите на Европскиот олимписки комитет. Сега за програмава во оваа емисија малку како идеја дека може да се изреализира, па ево нека потекне од вас и во сите тие контакти што ги имате и убави примери ни дадовте за Унгарија, дефинитивно тоа вреди за анализа. Впрочем и се вреди што е добро, а доаѓа од надвор за да се имплементира кај нас, за да дојдеме до посакуваните резултати. Ќе го искористам овој последен дел практично од разговорот да ни кажете за некој ваш случај кој што ви оставил впечаток, кој што може би предизвикал и негативни емоции кај вас погледнато од повреда на спортист. Има ли такво нешто што ќе опаметите? Па за среќа не. Тоа значи дека и добро работиме за заштита на... За среќа не, морам да кажам за среќа не. Видете, без оглед на или тоа, некоја повреда што не може да поверувате дека се случила кај спортист се случило. Не, па ќе кажам не. Значи стварно не. Мислам имало многу повреди заради тоа што не е само мојот ангажман во Олимпискиот комитет и во фудбалската федерација, значи истовремено сум и клубски доктор на ракометниот клуб Вардар. Бев долги години во репрезентацијата ракометна, така да генерално имало повреди секакви, ама верувајте, се било тоа во склоп на, како да кажам, некои очекувани повреди кои што настанале. Дошло и прошло и не оставило тако некое внимание да задржи внимание по долг период.
Јас верувам дека ние го задржавме вниманието на нашите слушатели со овие 4 емисии во кои гостуваше доктор Небојша Настов, травматолог. Имавме многу интересни моменти и навистина вредеше вашето гостување, па дури даваат некои насоки за кои вреди да размислат и надлежните институции, а сето тоа е за доброто на спортистите или тоа што реков, најголема ноќна мора на секој спортист е повредата, а не неуспехот на теренот. Така е. Доктор, ви благодарам многу што бевте. Благодарам уште еднаш на поканата.